Македонија ќе учи од Бугарија како да продава облека преку интернет. Е-продажбата која во Европа е многу популарна, кај нас речиси и да ја нема. Еден од основните проблеми за тоа е отсуството на сопствено производство, особено во сферата на текстилната индустрија, која во најголем дел е лон ориентирана. Е-продажбата или електронската продажба пред се претпоставува, односно има услов да се тоа финални производи. Токму и ради тоа, бидејќи имаме ние дел од нашите компании кои што во мали количини, но сепак произведуваат за домашен пазар. Освен парите, ризикот и недостигот на квалификувана работна рака, на патот на конфекционерите од истокот им стои и транспортот, особено оној на помошниот материјал. До на ДХЛ пратки сега што е најново, што нашите членки го повторуваат дека она што претставува еден банален проблем, кој што ретко каде го има како проблем, кај нас се јавува како проблем. На оние кои се решиле производите да си ги прават сами, на располагање им стои и текстилна лабораторија која врши анализа на квалитетот на суровината и производот. Лабораторијата е конципирана да биде како лабораторија за испитување на ткаенини, односно за конфекциска индустрија, за тип на производители кои што самостојно ќе набавуваат ткаенини, помошен материјал и ќе развиваат сопствен производ. На ниво на регион има околу 100 до 120 текстилни компании кои вработуваат околу 12.000 лица. Речиси 90% од нив работат исклучиво лон.